около 14 часот во СВРТ-тово, ТЈ од село Тејарче во својство на доктор, пријавил дека во село Слатино било повикан за интервенција од МЗ од Тетовско Слатино, која претходно ги пронашла незината ќерка КШ, 36 годишна, и незината малолетна внука во нивната семејна куќа без знаци на живот, каде што од негова страна била констатирано смрт. Веднаш било постапено по пријавата, при што СВРТ-то во содејство со јавен обвинител извршиле увид на лице место, а по наредба на јавниот обвинител телата на починатите биле предадени за обдукција. А незиниот сопруг РШ 50 години, заедно со нивниот малолетен син, ќе бидат препрелени во клиничка болница Тетово за окажување на лекарска помош, а потоа РШ ќе биде задржан во полициска станица за да се обави службен разговор и за понатамошна постапка.